Грција, Албанија и Македонија, како и гости од соседните земји, денеска со свои трудови на тема „Животот и делото на Свети Климент Охридски“ зедоа учество на третата меѓународна конференција Education Cross Borders, која се одржа во Битола на Педагошкиот факултет, а во рамки на одбележувањето на јубилеот 1100 години од упокојувањето на првоучителот Свети Климент Охридски. Во 2012 година колегите од Педагошкиот факултет од Лерин го посетија нашиот факултет и ја предложија идејата секоја втора година да организираме меѓународна конференција на пограничните факултети од тромеѓето. И така таа идеја беше прифатена, па почнувајќи од 2012 година, кога се организираше првата конференција Education Across Borders во Лерин, потоа во 2014 се организираше конференцијата во Корча, сега 2016 година се организира во Битола и се поклопува со овој наш значаен јубилеј. Покрај основната тема, имајќи предвид што гостите доаѓаат во главно од педагошките факултети, неминовно е да стане збор и околу самото образование и предизвиците. Ќе се дискутира околу сѐ што е актуелно во образованието воопшто, значи, денес. Меѓутоа, посебно во рамките на секциите ќе се дискутира околу, значи, начинот на кој што се изведува наставата по јазик воопшто. Потоа ќе се дискутира исто така околу примената на современата технологија во наставата. Ќе се дискутираат теми од областа на општествените науки, педагогијата и психологијата. Соработката меѓу овие три земји била на високо ниво кога станува збор за Еразмус програмата со размена на наставен кадар.